Годинава се навршија 75 години од основањето на Институтот за фолклор Марко Цепенков во Скопје. Некаде во 1970-та година се формира и мрежа на теренски соработници, собирачи од повеќе градови од државата, меѓу кои и струмичанецот Иван Котев. Од тогаш па до денес тој повеќе од половина век е соработник на Институтот за фолклор и собрал илјадници фолклорни единици материјал. Токму затоа ќе позборуваме со него за почетоците, за соработката, но и за сето она што како фолклорно наследство го собрал и го остава за македонските генерации. Господине Котев, рековме дека Институтот за фолклор постои 75 години, а вие се приклучувате недолго по неговото, на некој начин, созревање во 20-тата година од создавањето на Институтот. Како дојде до таа првична соработка, може ли да се присетите? Прво да ви заблагодарам на вниманието што сакате да зборуваме за една тема што мене ми е многу блиска, многу драга и секој пат размислувам за тие времиња кога станав соработник на Институтот за фолклор. Имено што токму бев завршил Педагошка академија и ме повика мојот професор по македонски јазик Иван Глигоров да одам во Штип кај него на разговор. Кога отидов, тој ми рече дека Блаже Ристески, во тоа време директор на Институт за фолклор, го ангажирал него, Иван Глигоров, да собира фолклорни материјали од Подгоријата, бидејќи Иван Глигоров е од Мокриново. Меѓутоа, тој беше човек не во години толку колку што имаше големи обврски во Педагошката академија, беше пред градење сегашната зграда што е на академијата, имаше доста проблеми со организација на наставата, немавме простор и други работи и ме замоли просто. Вика, знам дека ти оваа работа може да ја работиш, ќе му се јавам јас на Блаже Ристески, ќе му кажам дека таа работа ќе ја работиш ти. И закажавме разговор со Блаже во Институт за фолклор, тој беше на денешниот плоштад, каде е плоштадот, имаше еден ресторан голем, над него едни високи згради и во две-три просторички беше сместен Институтот за фолклор. Се сеќавате ли на таа средба со академик Блаже Ристески? Значи, напишав писмо јас на Блаже Ристески и во писмо стави дописна картичка да ми одговори дата кога да се видиме. Немаше телефони, тоа беше исклучено и добив наскоро. Во тој ден, во толку сатот, во Институтот Маршал Тито, број 25, Скопје, од автобуска слеваш и право влеваш во кај него. Се поздрававме, многу срдечен беше Блаже Ристески, многу пристапачен. Поразговаравме малку, отидовме на ручек и ми рече дека ако ја сакам таа работа, да ја работам, ако не, јас му реков дека уште не знам каква е, меѓутоа сакам да ја работам и се договоривме они да ми обезбедуваат ленти колку треба, магнетофонски ленти, тие големите што се. Некои добиваа и магнетофони, само јас ја немав таа среќа, меѓутоа ми донесе брат ми од Германија магнетофон Грундиг и тоа беше, овие разговори беа во навечерието веќе на 70-та година, 69-та, ноември, декември. Кога ми донесоа магнетофон моите браќа Костадин и Никола, јас на 13 јануари 1970 година го направив првиот запис со Тодор Митев Донев од село Босилово, стараш точно 70 години, оти тој е роден 1900 година, тоа го памнам убаво, беше околу 3 сата по ручек, воочи на Новата година, договоривме да снимаме, тој дојде кај мен дома во станот, дека живеех во Босилово, и снимивме три-четири песни, и после имавме поголема соработка. Тоа ми се првите записи, ги чувам транскриптите, бидејќи лентата е во Институтот за фолклор, и многу сум горд на тие записи, што се први, ама се доста квалитетни, со целокупната апаратура на испрашување на информаторот, со сите податоци, Така да сметам дека, еве, тогај прв пат слушнав и за Ристоман Попчево. Не знаев и јас. Од Чико Тодор Митев Донев ми кажа дека Ристоман Попчевски што сакал да ја минира и ја минирал пругата Скопје – Солун и од Попчево, дека е обесен, и после ме заинтересира таа личност и еве запишав скоро 10, 12 песни за него и сега направивме и документарен филм со Кире Ѓорѓиев и ти си вклучена во таа цела таа работа. Имавте ли пречки да ги убедите тие први информатори со кои што сте стапиле во контакт? Сепак, нели, станува збор за некое ново искуство во кое што претпоставувам дека требало и умешност, можеби и повеќе труд. Тие луѓе има кој син, кој дете, внуче. И јас се научив од децата дека Чико Тодор знае доста песни, а и вака по природа сум доста контактиран со луѓето. Се беше договорено, не осетив некоја тешкотија. Тој човек просто ми помагаше во разговорот. Јас што не знаех, тој го кажуваше. Беше многу интелигентен човек, многу, многу речит, многу со голема меморија. И навистина прашањето интересно. Имал сум проблеми со луѓе да ги убедиш да пеат, оти многу полесно да го расплачеш човек, отколку да го убедиш да ти пее. Па, има на пати проблем, меѓутоа за мене не ми било проблем ако ми изворот посочен, ако сум пред тоа контактирал, значи немаше проблем за контакт да воспоставам. Со исклучок на некој, ќе видиме, дојде, ќе видиме, па ќе чекаш до сретноќ, на пати по сретноќ дури, тогај ќе запее и на многу ленти, еве што се во институтот имам, бидејќи магнитофонот снима се, секој шум го снимаше, куче како ла надвор, кокошките кога пее петело, 12, 1 сат, тие вторите петли што ги викат, на се тоа се регистрираше. Значи, верувајте, ова е многу тешка работа собирачката, оти не знаеш кога ќе почнеш да запишуваш, кога ќе почнеш да збираш, оти одиш просто на слепо. Ама имало денови сум запишувал и по 20 песни. Има еден пријател од Градско Баловци, се научив дека татко му знаел многу песни. Он вика, тата, вика, не пее на никој, него ќе ти пее. Иш не се надевај. Јас викам, Коле, ајде ти однеси ме дома у вас и ти ќе си со мене, па ќе направиме муабет со чико Васа, има Дијана, јас со кола, качихме се во кола, Струмица, ја дека Балдовци, 2 минути, идеме кај него дома. Беше есено време, седнавме под една лоза на зеленушка и со чико Васа, а, вика, јок, пеење. А викам, де, само да чуваш како изгледа после. Испејаме една песна краткичка, која му пуштив, и он се ослободи. Виде оти не е лошо. Испејаме 20 песни, меѓу нив исто ми испеја песна за Ристоман Попчево варијанта. И така ми тргна работата и запишував, имам предадено 600, 700 песни веќе во институт. 665 баш јас ги броам, ама и многу остана кај мене дома во мојата фонотека, што оште некои не се обработени, некои се обработени. Значи, собирањето ми одеше од рака. Бев и во Гевгелиско, во ѓавото дека го убиен Леонид војводата, и таму ми пеа песни за него, ми пеа љубовни песни, ми пеа песни од турско ропство. Значи, само треба да имаш човек блисок, или учител, или некој службеник, или поп, или човек од селото, ама да е човек со авторитет, кој што ќе може да му каже на пејачот, ако пееш, пеј, ако не, не мораш. Во таа смисла, немав проблеми, имав сегде свои луѓе и еве до каде дојдов, јас мислам дека се одолжив и на Македонија, и на себе, и на институтот. Фала Богу, институтот ќе правим може после оште муабет, ама ме прифати како свој човек, доктор академик Блаже Ристовски, кој што како директор на Институтот за фолклор покрена една широка акција за прибирање на фолклорни материјали од територијата на цела Македонија, па дури и надвор од Македонија, ако може да се запише нешто. И навистина беа ангажирани соработници скоро од цела Македонија. Не може да ви кажам бројот, Тоа го знаат во Институтот за фолклор, најверојатно, меѓутоа тој број беше доста голем. Јас, на пример, само може да ви кажам дека беше ангажиран Пано Емшов од Неготино, јас бев тука од Струмица, Иван Бошначки од Берово, Илија Китановски од Кратово и други сега, не може да се сетам баш на сите. Углавно имаше една огромна акција, така да кажем, на собирање на фолклорот, која за жал траеше 2-3 години, не траеше повеќе, бидејќи после снема средства и институтот не беше во можност да ни ги плаќа хонорарите за соберените песни и до там биде. Во главно и покрај тоа, јас пак неколку ленти однесов во институтот, мислам, песни и приказни, една-две ленти, не се многу, кои не се сеќавам дали ми ги плати, дали не ми ги плати, ама тоа нема потреба да ги плаќат, бидејќи тие ми услужуваа со литература, нешто ако ми треба, покануваа на симпозиуми, на конгреси, секој пат беа внимателни со мене, така да јас со Институтот за фолклор сум поврзан повеќе од 55 години и многу сум среќен, особено последните два директора, Зоран Чумалинов и Ермис Лабазановски, не оти се последни, туку тие не само што ме прифатија, туку ми посветија и поголемо внимание, така да ептен се заокружи мојата работа во институтот со едно многу човечко однесување и на другите членови на институтот, меѓутоа на директорите и на двајцата многу им благодарам. Како се случи да се поврзате со фолклорот трајно, тоест да стане нераскинлив дел од вашиот живот? Почнав да соработувам со институтот, имаше Ѓорѓе Ѓоргиев, беше етномузиколог, Михајло Димовски беше кореограф и запишуваше, знаеше да запишува ора по Лабиновата метода. Скоро со сите бев добар, углавно со овие двајца бев малку поблизок и со нивна помош бев на првиот симпозиум на фолклористите на Југославија, здружението, што имаше југословенско здружение во Крушево. Тогаш имав јас реферат за сурварските обичаи во неколку струмички села, кој како прв реферат, не кој знае што, меѓутоа ми е многу мил, затоа што Кирил Пеношлиски баш му рече на Неделковиќ, кој беше претседател на здружението, сега еден материјал ќе чуеме од теренот, нема тука книшка работа, тоа е се истражено, напишано и навистина беше така. И од тогаш сконтактирав со нив, ем за стручните работи, ем за, еве, за да се надоградувам, да побарам литература, ако треба да се оде некаде, кога одевме во Крагујевац, во Загреб, во Сомбор, секој пат бев со нив и на еден начин страснав со институтот. Од сите надворешни соработници, мислам дека само јас останав толку верен на соработката. Другите полека-полека се извлекува. Некој се постар што беше почина. Углавном и уште 100 години да работам без Институтот за фолклор, значи, не може да напредува човек ако сака да се бави со фолклор. Да. И сега кога 55 години искуство се зад вас, може ли да направите една ретроспектива, но и едно сумирање, како фолклорот го промени вашиот живот? Јас, дури од кога отидов во пензија, почнав да работам вака како што треба да се работи и почнав да работам кога јас бев директор на училиштето, кој што бараше многу ангажирање и ептен малку работа ми остануваше за мојата љубов фолклорот. Па кога бев заменет со партиските превирања, јас се одредив на фолклорот и од тогаш една третина верувам дека ми е обработен, другото е така е останало. Тие ми многу само запишани материјали, не само тие што се сниманите. Треба уште два живота па тоа да се среди. Углавном, многу сум задоволен што објавив скоро 16 книги, од нив се 12 најмалку со фолклорна содржина. Еве и сега, после ова што ќе излезе сега од печат, следната ќе биде пак со фолклорна содржина и сите други ќе бидат со таква содржина, бидејќи имам многу соберено многу материјали кои што треба да ги обзнанеме. Како ве промени фолклорот? Што донесе во вашиот живот, па, со оглед дека голем дел од него е посветен токму на оваа собирање? Фолклорот ми го расшири видиците. Видов дека за некои личности што се пее во песните, тие биле вистински личности. Тие биле човеци од крв и месо, работеле, се бореле и умирале за Македонија. Сретнав личности во љубовни песни кои што биле од крв и месо, кои што изгореле во љубовниот занес, исто како Ромео и Јулија, има таков случај во Пеперево и имам и пишувано за тоа. Значи, ми ги прошири видиците, бидејќи сфатив дека фолклорот, а со тоа и литературата, е еден комплексен одраз на животот во општеството, во животот на луѓето, во животот на државата, ако сакате, бидејќи збиднувањата што се опишани во фолклорните творби, во песните, на пример, вршат силно влијание врз свеста на луѓето. Било во микропростор, било во макропростор. Еден вика: „Е, како тоа?“ Еве, на пример, што е песната во Пеперево. Јосе Главински се викало момчето, девојка се викала Љуба. Заборавих и презимето. Многу ја сакал. И она ја сакала, само биле многу бедни и по мотивација дека се роднина, биле трети братучеди, татко и мајка не ја давале и еден саботен ден таткото и мајка доаѓаат во Струмица на пазар, тоа е 53-та година, тоа е многу далеко време. Доаѓаат на пазар и оде Јосе кај Љуба, Љуба се миела главата, била на мокра коса, да се чешла. Вика: „Љубо, ти ќе ме земеш ли мене?“ Вика: „Јосе, правили сме муабет. Не може, гледаш каква е состојбата, не ме дават. Ако не ме земеш, тука во рајот сме заедно.“ И имал секира во него, ја сечел главата просто. Виснала главата само на ковашто. И он со еден нож што го носел резерва, се пропорал во граите и двојцата умреле тука. Пред да умре, оставил порака да ги закопат заедно, меѓутоа, бил сум во гробиште во Пеперево, едниот закопан на таа страна на гробиште, другиот на другото. Е, сега, во што е промена на свеста? Сега, секој татко и мајка ќе се запита прво, дали да преше толку на детето ако сака, на пример, да се жени со некоја девојка или девојката ако сака да се маже за некој друг. Јас мислам дека има влијание. И фолклорот како најприфатен медиум, така да кажам, меѓу луѓето и уметничката литература. Значи, апсолутно, на мене, плюс тоа фолклорот, бавењето со фолклорот ми овозможи да ја прошетам скоро цела Југославија, па и на страна во некои држави да идам. Така да сметам дека фолклорот мене ме оформи тоа што сум денеска. Ако не беше фолклор, ќе бев обичен учител во пензија и што, кој знае како ќе било. Тоа сум најискрен. Имајќи го предвид вашата опитност во фолклорот, што би требало да направиме ние како држава за да го проучуваме подлабоко, да го афирмираме, но и да го зачуваме македонскиот фолклор? Јас мислам дека државата треба да го одврзе ќесето, да помага и на Институт за фолклор, и на фолклористи поединци што имаат соберно материјал да се обзнане, да се издаде, да се проучува, бидејќи фолклорот не е само љубов и војни. Фолклорот е историја. Значи, во фолклорот ќе сретнеме ние личности кои што можеби се во најдалеката историја запишани. Значи, сметам дека државата треба да малку да биде поштедра во финансирањето на фолклорните активности. Второ, во училишта е многу слабо застапен фолклор како предмет. Мислам, во рамките на македонски јазик, сметам дека да има повеќе часови за фолклор. Еве, ние со Аце Георгиев одиме по училиштата, зборуваме за фолклорот, јас лично, Ацо многу ми помага во таа смисла, ама еден-два часа годишно не е ништо. Значи, треба наставниците да имаат една поширока слобода да работат со материјали од фолклор, со фолклорна содржина. И сметам дека тоа многу е битно и во основното, и во средното образование. Благодарам.